Разговараме за важни прашања и дебатираме. Да си кажеме со Горан Петрески. Почитувани гледачи, како што слушнавте во најавата, гостин ова утро во Да си кажеме е Маријан Денковски, председател на Стоматолошката комора на Македонија. Доктор Денковски, добре дојдовте во студиото на утринската програма на Телма. Добар ден, почитувани домаќини, почитувани гледачи. Како сте? На Телма, одлично. Очекуваме секој да поговориме нешто за стоматологијата и за проблемите. За жал, добро најавата пред малку и беше. Так, за жал. Се помалку можеме да говориме за напредок и за нешто спектакуларно добро што се случува во стоматологијата, па така и сега. Поводов не е за фалење. Повод за вашето непосреден повод за ова денешно гостување е непопуларна вест, односно проблеми во струката, а не некој подвиг во медицината или во стоматологијата. За жал сега, но тоа е актуелно и за тоа ќе зборуваме. За жал сега малку критика и за вас. Секогаш ние сме поактуелни кога има проблеми, а помалку сме актуелни во јавноста и на телевизиите кога имаме нешто и поубаво да кажеме, така да сега основен повод е проблемите. Така е, лошата вест е добра вест, меѓутоа ние како утринска остануваме отворени и за секоја добра вест наредна. Апсолутно. Повелете во некој наредно. Веруваме дека ќе имате слух и за некогаш кога имаме и убави работи да кажеме, а и сега ќе проговориме, нема само лоши работи да кажеме. Сега е актуелно незадоволство во меѓу членовите на Стоматолошката комора во Македонија. Вчера колегите од информативната програма на Телма се осврнаа на делот од извештајот на Европската комисија на актуелниот, на најновиот, кој нотира дека лекарите масовно си заминуваат од Македонија. Првото прашање за вас би било дали се иселуваат и стоматолозите? Апсолутно и се поголем е бројот. Ние како Стоматолошка комора сме институција која е надлежна за издавање на good standing потврди кои ги бараат сите држави во светот. Значи не може да замине, најубаво е да добие дозвола на некој начин или потврда за добро владење, се вика тоа, овде во самата држава, па да може да прилежи таму, во другата држава во која иде, и секојдневно издаваме потврди. Колкав е бројот? Па бројот точно може би расте 10% годишно, но ако кажам дека годишно издаваме и по 780 потврди, приличен е бројот на луѓето што пробуваат, не дека сите успеваат и не дека сите остануваат, но амбициите на голем број стоматолози, како млади, кои никогаш не работеле, така и на повозрасни, поискусни стоматолози е да пробаат среќа во другите држави. Во туѓина. Па сега како така, да значи округлата бројка е 70 до 80 стоматолози годишно се обидуваат да заминат во Македонија. Односно бараат потврда од вас. Документ што е, немаме евиденција за оние доктори кои пробуваат таму директно да се стекнат со лиценца, кои завршуваат. Има многу доктори кои заврши и во соседни земји или на други места завршуваат или со мастер некој од другата држава завршуваат, па продолжуваат со барање на работа на друг начин. Но ова е со наши лиценци, значи веќе стекнати лиценци кои идат понатаму. Лекарите во нивното објаснување велат дека не се во прашање само парите, туку и условите за работа. Зошто си заминуваат стоматолозите? Па немам голема разлика тука. Значи пак и парите се упрашање, затоа што стоматологијата се помалку стига на некој ниво да се осовременува. Самиот материјален пристап кој го имаме, моментално што имаме пристап до материјалните средства, го намалува вредноста на трудот, ја намалува потребата, можноста за инвестирање. Сите ние читаме за модерна стоматологија, за стоматологија во денешнината, за светската стоматологија, не може да ја применуваме овде. Затоа што нема услови да, ајде до опрема да дојдеш, скапа е опремата и друго. Прашање е на диктатот од фондот и од министерството со кои цени може да настапуваме ние. Затоа што не е сеедно кога само определуваш некоја цена, а не е сеедно да инвестираш во нешто што друг ти определува цена, а сметаме дека не е добро определено. Ке ми дозволите пред да се осврнете на ценовникот според кој работите, претходно да ви поставам уште неколку прашања во врска со иселувањето на стоматолозите. Кои се вета на дестинации, кои се најпосакувани дестинации кога станува збор за работа на стоматолозите од Македонија? Најчесто и најлесно се стига до работа во Германија
и скандинавските земји. Исто како и лекарите. Па веројатно е така, но тоа не се случува само. Словенија, некои други земји на Европската унија? Словенија многу малку има, Хрватска има барања, но многу тешко се стига до можност за вработување во Хрватска, односно до лиценцирање во Хрватска, затоа што таму системот на лиценцирање е многу отежнат. Така да нашите доктори имаат амбиција да идат од Хрватска нагоре, но полесно дури и во Германија се стига. А што е со останатите земји од Европската унија? Швајцарија нешто има можности да се работи таму, додека другите земји, Чешка има барања доста, има наши доктори во Чешка, има секојдневно, значи и од таму дури стигаат и конкурси за наши доктори кои ако сакаат да идат во Прага, во другите градови во Дали се атрактивни за нашите стоматолози и оние економски тигри од Блискиот Исток? Не. Мислам дека Натаму не. Немаме толку. А преку океанот САД? Мала бројка. Нешто Канада има, ама секако е мала бројка. Сепак се држи тука Европа и тоа Германија е една и Скандинавија како можни дестинации затоа што и најчесто може да се исполнат услови. Кога станува збор за последните достигнувања на светско ниво во стоматологијата, во овој дел од медицината, и она што се практикува во Македонија, колкава е разликата? Голема. Колку нивоа би може недостижна, колку години назад? Сега ако кажеме, тоа е многу неблагородно да кажеме колку години сме назад, многу сме назад, не дека Македонија не се работи. Но тоа не се сведува на тоа да нормална работа е тоа. Ние имаме ординации во Македонија кои работат највисока стоматологија, кои работат дигитална стоматологија, кои работат најсовремена и забни техничари има кои работат, нивните лаборатории се опремени со најсовремени средства, но тоа е мал бројот. Ние има пример лекување на зъбите во светот иде веќе заборавена метода е рачна метода. Се е со машинска ендодонција пример. Но ние кај нас машинска ендодонција на прсти може да изброиш доктори кои имаат инвестирано во опрема која е многу скапа, затоа што надоместокот кој го дозволува државата за таа работа води кон тоа како да инвестирам кога не може да ни основното образование да си го. Јасно. Значи полека сите патишта водат кон ценовникот и кон она што се вика фонд за здравствено осигурување на кој сте упатени вие. Меѓутоа уште неколку прашања ќе ми дозволите околу овие трендови на иселување. Каков е во исто време додека 70 до 80 стоматолози годишно си заминуваат од Македонија, интересот на новите генерации за оваа благородна струка? Интересот се уште е голем. Но сега више се поставува прашањето дали е голем интересот да останат овде да работат или да завршат и да заминат. Тоа е више многу не Во секој случај голем е бројот на студенти кои се запишуваат на не само што е голем број на студенти, него постојано имаме отварање на нови факултети. Сега имаме пак уште еден факултет отворен, Балканскиот факултет, имаме до сега 5 акредитирани универзитети за стоматолошки факултети, да, кои работат од првиот што е УКИМ, најголемиот, најстариот и со најголем број на студенти, преку Тетовскиот, имаме во Штип, имаме Европскиот универзитет. Колкава е бројката на дипломирани? Па ние годишно, бидејќи тоа иде преку стоматолошка комора, зашто со јавните овластувања и државните испити и лиценцирањето е кај нас, имаме негде од 150 до 200 дипломирани доктори на стоматологија кои полагаат и се стекнуваат со лиценција. Значи 150 до 200, половина од нив се обидуваат да се заминат. А може би четвртина и се замине. Така, и ќе останат. Трајно или на подолго време, на подолг престой. Тоа е веќе тема за дискусија друга. Значи на долг рок ќе нема кој да поправа заби, да става протези на децата и вилици на возрастните. Тука имаме на подолг рок уште една аномалија. Ние имаме сега моментално негде околу 200 специјалисти кои работат со фондот. Од разни дејности, од трите дејности, орална хирургија, ортодонција и протетика, стоматолошка. Тоа се тие договори се од 2005. Воглавном се сите договори, не сите, но најголемиот број се производ на самата уредба тогашна за приватизација за концесионерство. Што ќе се случи кога ќе заминат тие луѓе, тие колеги во пензија? Кога ќе идат у пензија. Затоа што постепено. Значи не е само странство проблем, туку и пензионирањето. Но дополнителен проблем е што не се даваат тие договори на други. Него едноставно, ако еден град од 100.000 или еден регион од 150.000 жители, имаш регион од 150.000 жители, по било кој основ, докторот што имал концесија за определена специјалност, не работи повеќе, не се дозволи некој друг да го заземе неговото место. Така да имаме региони сериозно големи,
кои немаат определена специјалност. Еве, да се навратиме на вашите преговори со Фондот за здравствено осигурување, односно на вашите барања кои ги имате испратено до Фондот. Стоматолозите специјалисти, членовите на вашата комора, лекарите велат дека ценовникот според кој работите е под секое достоинство. Зошто така го оценувате? Ние сега застапуваме ставови на сите доктори кои се кај нас. И на тие што работат, и тие што не работат. У конкретен случај, значи поводот на денешното јавување овде, е барањето на специјалистите стоматолози с кои има договори со фонд за промена на ценовникот. Зошто е оправдано барањето и зошто е излишно и да се дискутира за тоа? Затоа што тој ценовник е од 2005. Прво, ништо што може да биде од 2005 не може да издржи временска дистанца од 15 години без промена. Зголемување, знаеме трошци на живот, знаеме модернизација, знаеме се. Нема корекција на ценовникот? Нема никаква корекција од 2005. Јас, да. Една работа има уште пострашна, што ние у момент кога стигнавме у разговори, ја не сакам да кажам преговори, збора да го употребувам, затоа што сметам дека партнерски треба да бидат односите помеѓу фондот и стоматолозите, а не треба да бидат тема на преговори. Ние кога дојдовме ситуација да зголемивме лимит можен, до кој може да дојде специјалистот на месечно ниво, ние дојдовме ситуација да наместо цените да се подигнат погоре, односно услугата да чини повеќе, ние уште добивме испорачано од фондот намалување на цените. Значи, не само што ценовникот од 2005 не е важечки, него намалени се цените на ценовникот од 2005, што е уште поголем проблем. Тука ќе ми дозволите да ве прекинам. Имено кога го договоривме вашето гостување, поканив представници на Фондот за здравствено осигурување за да ја слушнеме и другата страна, односно на гледачите да им обезбедиме комплетна информација. Оттаму за жал не успеа да испратат нивни представник, меѓутоа ми побараа писмено да им ги пратам прашањата на по електронска пошта и така ми одговорија. И во оваа пригода би сакал само да ги замолам од режијата, ако е можно, да отидеме веднаш на 7-то прашање од мојот имејл до одговорните во Фондот за здравствено осигурување, каде прашувам кога последен пат се коригирани во нагорна линија сумите со кои државата ги финансира приватните стоматолози. Да, еве го 7-то прашање, доктор Денковски, ве молам малце свртете се кон екранот да го видите и да го коментирате. Бидејќи одговорот од Фондот за здравство е следен. Прашањето е кога последен пат се коригирани во нагорна линија сумите со кои државата ги финансира приватните стоматолози и вели во одговорот на 1 октомври 2019 управниот одбор на фондот донесе одлука да се зголеми надоместокот за стоматолози во висина од 15%. Со денесувањето на оваа одлука имаше зголемување на месечниот надомест и тоа ортодонција од 97.000 на 110.000 денари, протетика од 93.000 на 103 и орална хирургија од 93.000 на 103.000 денари. Вие рековте не се зголемени, туку се намалени, еве од таму велат дека се зголемени. Многу интересно. Одговорот е многу интересен, толку е вон фокусот на вашето прашање, толку е ставен вон вистина, да тоа е и они знаат у фондот кога го пишувале. Ова се однесува тоа што ви кажав. Убаво пишува зголемување на месечен надоместок. Тоа значи месечен надоместок не е надоместок што секој специјалист го добива по определена гранка. Него е дозволен лимит кој може да го добие од фондот доколку исполни определен број на услуги. Значи, пример сега. Ортодонција 97.000 на 110. Точно. Но, што се случува за таа сума треба да се изработат 10, 15, 20 фиксни мобилни апаратчиња за дечиња. Протетика 90.000 на 103.000. Точно, дозволено е. Тоа успеавме да се договориме, да се подигне можноста да се одработи. Значи, ова не се пари поклон. Овие пари треба да се одработат. Но што се случи? Они го дозволија ова лимитот, у исто време, наместо цените на услугите што се исполнуваат за да се постигне тој лимит ги намалија. И што направија сега у момент дека за зголемување од 15% што викаат, точно 15%, негде 20, негде 15, они ги намалија цените за уште толку. И сега,
Ако сум требал како специјалист протетичар, пример сега паушално зборам, да исполнам 5 пара протези, да имам 5 пациенти на кои ќе им дадам протези, испорачам, ја треба сега со новиот ценовник и со новиот ценовник испорачам 10. А од друга страна, ситуацијата што се случи? ковид, намалување на број на пациенти, протетика работи со возрастни пациенти, кои им се препорача да не излегуваат, ги исплашија од излегување, се намали работата. Од друга страна, ортодонција. Децата, родителите, исто. Короната си направи свое, намалување на работата. Ние имаме зголемување на лимит кој не може да се оствари. Затоа што цените се намалија уште повеќе. Значи не сме ни на ниво на 2005. Ова не е одговор за ценовник. Ова е одговор за лимит. Значи ми даде погрешен одговор. Значи затоа се насмеев малку, нека ми извинат од фондот, но ова не е одговорот што вие го побаравте. Добро, одиме на третото прашање, ако може да го видиме, бидејќи таму прашањето е какви се договорите на Фондот за здравствено осигурување со приватните стоматолошки ординации во Македонија, и одговорот е следен. Еве, фондот е купувач на здравствени услуги согласно одредбите од Законот за здравствена. Средствата што фондот ги плаќа на специјалистите стоматолози е согласно извршениот обем на здравствени услуги кои треба да бидат пружени на осигурениците. Во случај пред истекот на месецот да го заврши буџетот за тој месец, преостанатите пациенти ги префрлаа на листа на чекање за наредниот месец. И следното прашање е дали парите што ги добиваат од фондот, стоматолозите специјалисти, да, ќе ги коментирате двете. Дали се доволни за стоматолошките ординации да опстојат? Од погоре кажаното, јасно и недвосмислено е наведено дека Фондот за здравство на специјалистите стоматолози им исплаќа за извршените здравствени услуги согласно договорот што го имаат склучено. Четвртото прашање ве молам режија. Дали средствата што Фондот за здравствено осигурување им ги исплаќа на специјалистите стоматолози се доволни или не се за нивно опстојување? Немаме коментар. Значи немаат коментар дали вкупните суми што ги добивате како поддршка од државата се доволни да опстоите. Но нагласуваме дека специјалистите стоматолози покрај основните здравствени услуги што им ги пружаат на осигурениците може да вршат и други стоматолошки услуги согласно прилогот на решението за вршење на дејност што го издава Министерството за здравство. И на крај уште еднаш ќе се навратам на она кај што вели дека тука треба да се спомне и дека каде беше тоа, само да видам. Овде вреди да се нагласи фактот дека како дополнителен приход кај стоматолозите специјалисти е и партиципацијата кои што ја наплаќаат од осигурениците, а истата изнесува над 50 милиони денари годишно. Што не е точно, што е точно и дали овие пари стварно навистина не се доволни? Многу малку работи се точни одговори на вашите прашања. Не тврдиме ништо дека ништо не е точно, но да се вратиме на почеток. Прашањето седмо, мислам, го покажавте. Одговорот што го дадоа не се однесува за приватните стоматолози. Месечниот надоместок што го зборате за специјалистичките амбуланти не е воопшто за приватните стоматолози, нити па воопшто за стоматолозите што има договори со фондот. Втора работа, од пред малку кажавме дека тоа што го баравте вие како одговор за цените, ви ги дадоа лимитите. Значи и тоа не е точно. Дали парите се доволни? Точно фондот не треба да знае дали парите се доволни. Точно е и тоа дека има партиципација, но која е партиципација на ортодонтот? Со која партиципација располага ортодонтот, ако земеме во предвид дека мобилните апаратчиња кои ги носат децата се бесплатни? Па добре, јас на пример на синот ставивме фиксни протези и ја плативме. Фиксна протеза не е воопшто во пакет на фондот. Фиксна протеза, ортодонтот работи фиксна протеза приватно. Затоа што е обучен и овластен. И затоа што државата, односно Фондот за здравствено осигурување, не го покрива таа услуга не ја покрива. Со денар не ја покрива. Од друга страна, она што покрива, кај ортодонтите е се бесплатно. За која партиципација и учество збориме? Од 50 милиони денари. Една протеза за која реална цена е негде околу 10.000 денари до 12, пациентот плаќа 600 денари. Ако не грешам со последните калкулации. Со 600 денари да се покрие, како? Фондот доплаќа остатокот. Но, ако имаме податок дека они баратаат со бројки кои ги дадоа со овие лимити. Ние баратаме и со бројки еден гинеколошки тим, 190 до 210.000 денари месечно има. Лимит. Што збориме за друга работа? Разликата. Ајде, би ја замолил режијата првото прашање да го видиме, колку вкупно приватни стоматолошки ординации има во Македонија и колку од нив имаат договори со фондот и колку пари им исплаќаат.
И еве, општа стоматолози, ортодонција, протетика, орална хирургија по тимови и Фондот за здравствено осигурување исплаќа годишно 246 милиони денари. Овие бројки се точни. Што во превод би значило околу 4 милиони евра. Овие бројки се точни. 4 милиони евра годишно распределени на 4 милиони евра околу 200 на околу 200 ординации. Не на 200, како 200? Па 79 плюс 86 плюс На 200. Тоа е за специјалистичките. Да. Ние другите математики што ќе ги кажеме, просечно. Ако се подели оваа сума, значи 246 милиони денари, односно преведено во евра околу 4 милиони евра, на 200 ординации доаѓа околу 20.000 евра годишно. Пак не е податокот дека секој тим добива толку, него секој тим има можност да заработи, да изработи толку. Не значи дека на први, Така? секоја ординација што има договор со фонд ќе го добие тој милион што го збориме. Него треба да се изработи. Не е тоа плата. Специјалистички ординации работат по услуга. Добро, успеваат ли специјалистичките ординации во Невозможно е со Македонија овие да цени. исплатат минимална плата на техничарот, на сестрата или колку во просек вработува? Спомнавте техничари, тоа е дополнително. Протетика, ортодонција. У договорите им стои дека 30% исплаќаат од овие пари на техничари, на забните техники. Наназад од 2005 сите амбиции и комората се залага да се одвојат забните техники од стоматолошките ординации. Тимот кој работи стоматолошка протетика да работи за својата ординација, да не мора да работи за забната техника 30%. Забната техника да биде посебен субјект и е посебен правен субјект кој се случи дополнителен договор со фондот. Тоа не треба да биде на оптеретување дека мора 30%. Овие кога збориме 246 милиони. Тоа се 30% идат на забните техники, најмалку. Така да значи сумата пак не е точна. Погрешни се одговорите и мене од фондот нека ми извинат, но ако веќе разговараме за точни суми, треба да се каже друга работа, дека просечно и кај општите стоматолози, тука збориме за 1127, кај што има капитација, сосема друг систем. Просечна сума на еден тим, ви кажав за гинеколозите 190.000, примарна гинекологија. А кај општите доктори е 150.000, просекот. Кај стоматологот просекот е 50.000, без оглед на партиципација, што може да се земе и што да се наплати од пациентите, а пак да се вратиме од 2005 се цените. Ние збориме за 1:3 однос. Добро, и имајќи ги предвид сите ваши укажувања, сите ваши жалби и поплаки на кооперацијата, односно на соработката со фондот низ годинава, односно на тој ценовник кој го оценувате како под секое достоинство, моето последно прашање до нив беше дали со ваквата политика на Фондот за здравствено осигурување не се стимулираат младите стоматолози специјалисти да заминат во странство. Одговорот од таму е последното прашање режија. За ова прашање обратете се до Министерството за здравство како надлежна институција. Веројатно мислеа како креатор на здравствените политики во Македонија. Осмото прашање. Е тоа и одговорот е многу кус и прецизен ако го видиме осмото прашање ако го имаме. Добро, ќе го повторам уште еднаш, дали со ваквата политика на Фондот за здравствено осигурување не се стимулираат младите стоматолози специјалисти да заминат во странство. За ова прашање обратете се до Министерството за здравство како надлежна институција. Сосема се согласувам со нив дека не е нивна надлежност. Така. Но не се согласувам дека е само до Министерството за здравство. Тука е прашање Министерството за образование затоа што процесот на образованието, на акредитација на факултети, динамиката на студирање, имаме ние разговори со факултети. Ние имаме потреба од намалување дури на број на запишани студенти. Но политиката на факултетите е дека мора да обстојат. Да би обстоеле факултетите, они мора да имаат повеќе студенти. Дури имаме еден одговор од еден факултет, не сакам да именувам, ние баравме намалување на број на студенти затоа што немаме услови за толку студенти. Имаме услови да нормално студенти работат пример 20, ни стигна допис од Министерството за образование дека мора да запишеме 6. Така да имаме тука не е само Министерство за здравство за таа политика, него и Министерство за образование треба се. Добро. Спомнавте дека бројот на пациенти е намален поради пандемијата, луѓето се исплашени, што е можеби и за очекување. Како се работи во пандемија и не ми одговоривте на прашањето колку се вкупните трошоци на една стоматолошка ординација од набавка на опрема на пример, колку чини да се купи таа техника на која се работи и колку чинат месечните трошоци за потрошен материјал
и за да се исплати плата на сестрата и на докторот, например, ако двајца вработени се во една специјалистичка ординација? Па прво да тргнеме од трошоци. Трошоците се големи, но сега пак трошоци има на различни нива, може да ги сметаме. Она што е неопходно да се отвори ординација, значи она што Министерството го бара за да дозволи да се работи стоматологија во одреден простор, кадар и опрема да има, може да не чини огромна сума пари. Но, оние дополнителни барања кои се надоградуваат на тоа основното, веќе отвараат многу поширок проблем. Парите не стигаат. А за нешто посовремено, за било која современа опрема, за современо инвестирање, за современа услуга да се даде, апсолутно договорите со фондот и капитациите, и лимитите, и цените не овозможуваат тоа. Ние идеме само доле, затоа што на овој начин не е решен проблемот на стоматологијата. И за жал, овде не зборам за стоматологот, овде зборам за населението. Ние како население добиваме се помал број на ординации кои можат да дадат модерна стоматолошка услуга. Другите ординации, просечната стоматолошка ординација, која е достапна до просечниот граѓанин, е воглавно на многу ниско ниво. Далеко од тоа дека тврдиме дека нема стоматологија. Значи кажавме уште пред малку, кога кажав имаме ординации со многу современа. И Марко колегата ги спомна оние примери на нашинци кои живеат привремено во странство, кои се враќаат дома за да си ги поправат забите или да си направат протези и вилици, а и оние грци кои во јужните градови во стоматолошките ординации на југот доаѓаат да си завршат услуга од стоматолошки карактер поради тоа што цените се пониски кај нас од Денталниот туризам е сегде во свет. Така. У Хрватска доаѓаат од Италија, од Унгарија, во Словенија доаѓаат од Австрија, од Италија и така натаму, кај нас доаѓаа порано од Бугарија. Сакам да речем дека не се толку незадоволни од услугите, веројатно ете. Но не доаѓаат во ординации што има договор со фонд. Збориме сега темата е ординации и фондот. Стоматологијата и односот на фондот према тие ординации. Во Гевгелија спомнавте. Гевгелија понуди услуга високо квалитетна, со реално пониски цени него што Грција ги има. Но, дали некој од вас, ја би сакал да направите неколку емисии, некоја емисија да видите што се понуди Гевгелија. Тоа не е фондовски пакет. И тоа не се партиципации кои фондот ги наметнува и кои ние не може да ги промениме од 2005. Последната корекција кај специјалистите беше на надолу 2019 на ценовникот од 2005. Додека у примарна стоматологија, ценовникот е 2005, последната корекција е 2008. Ние имаме одлука на управен фонд дека треба да се покачат и дека е согласен фондот за покачување на цените на партиципација за примарна, која беше првиот чекор за покачување на цените и во специјалистичките дејности. Но, заглави оваа последна година у лавиринтите на системот. Стои подпишан негде и застанате негде на некое место. Кога ќе тропнете во фондот, што ви велат? Они имаат одлука на управен одбор дека се согласуваат со покачување на партиципација. Но застана последни, затоа што тоа е не одлучува фондот. Сепак има согласности од министерство, сепак има и политички одлуки така. Какви се генерално односите со фондот за здравствено осигурување како стоматолошка комора, ве прашувам? Коректни. Немаме проблеми ние, соработка имаме. Но не успевате 15 години да го промените ценовникот? Не е само ценовникот. Ценовникот реално ценовникот е делот, а цените ги определува Министерството за здравство. Значи не е до фондот. Фондот може и да ги качи и 2000%. Но за тоа треба да добие согласност и од Министерството за здравство. Бидејќи во писмото на незадоволство кое го подготвивте како македонско здружение на стоматолози, велам овде, специјалисти, овде ние како кажувате дека комора поддржуваме тоа. Да, бројот на вработени во Фондот за здравствено осигурување е двојно зголемен во изминатите години. Дали таму нема соодветен кадар што може да направи вистинска проценка на условите на работа во кои дејствуваат стоматолозите специјалисти? За жал многу малку разбирање има, ние се правиме да стигне она информацијата до надлежните, до сите. Во фондот има стоматолози, но тие работат во сектор на контрола, не работат во сектор на ценните изработувања кај што има. Или каде да спомнеме, стоматолозите се многу малку застапени. Во Комисијата за заразни болести немате стоматолог. Ја бев представник на стоматолозите за времето кога имаше започеток на пандемијата. Значи многу малку има стоматолози. Ви обезбеди државата заштитна опрема? Ви помогна во пандемијата да се заштитите бидејќи сте високоризична струка? Не баравме опрема да ни обезбеди државата. Ние баравме пристап до опрема зашто ја немаше. Дефицит имаше на опрема.
Дури тоа баравме. Друго, баравме да ни се признае она што го кажавте, дека сме високоризични. Дури имаше од Комисијата за имунизација, за жал погрешни ставови, стоматологијата не е критична при ковид. Не е ризична. Дури не ставија во низок ризик, што беше апсурд на светско ниво. Но тоа е тема можеби за некоја друга емисија. Познавате колеги стоматолози, специјалисти кои во овие изминати години ставија клуч на врата и ги затворија ординациите поради сите овие неповолни услови кои ги наброивте? Има. Успеваат да издржат некако, затоа што ве спомнавте комуникација со фондот, која на крај она излезе како што се дава млекото и на крај се истури млекото. Ние со фонд договоривме поради тоа што имаше проблем со ковид почетокот. Договоривме да им се исплати аконтација на сите специјалистички ординации, дали работеа, дали не работеа, дали исполнуваа буџет, да им се исплаќа аконтацијата овие суми што ги кажавте. Излезе, рокот беше аконтацијата до 31.12. минатата година. Седнавме со менаџментот на фондот, се договоривме да го продолжат уште 6 месеци, затоа што вонредната состојба уште трае. За жал. Пандемијата трае, вонредна состојба нема, официјално, меѓутоа условите за работа не се но идеални. Сепак не е идеално. Што се случи? Имаше колеги кои не можеа да го исполнат лимитот што го земаат тогаш аконтативните средства што ги земаат. И фондот излезе одеднаш, без да не тогаш консултира, сите пари кои не беа одработени, одеднаш ги повлече. Што не беше предмет на разговор. Ние не спориме дека треба да се аконтацијата врати. Имаме одговори на тоа прашање. Спорно е зошто ненајавено и одеднаш се случи без можност, иако тврдеа дека може да се врати. Имам уште толку време да ви го прочитам нивниот одговор. Само се да ви довршам. Иако имаше можност да се тоа направи на рати за поголемите суми, немаше никаква потреба фондот одеднаш да направи таков рез и да ги побара парите на ординациите одеднаш. Го должим одговорот на фондот во врска со прашањето режија, ако би ве замолил шестото прашање и одговорот на фондот, зошто фондот ги повлече аконтативните средства за април и мај 2020 и покрај тоа што вонредната состојба траеше до крајот на годината. Тоа е прашањето, ова го коментиравте вие сега. Да. Еве го одговорот од таму. Согласно уредбата на владата од 18.3.2020 со која се прогласи вонредна состојба предизвикана од пандемијата со ковид и неможноста на осигурениците да одат на специјалист стоматолог, освен за итни случаи, фондот пристапи кон исплата на аванси кон сите специјалистички ординации, меѓу кои специјалистите стоматолози. Со завршување на вонредна состојба на 22.6. фондот престана со исплаќање на аванси со оглед на тоа што специјалистите се вратија на работа. Добиените аванси сите здравствени установи беа врзани да ги вратат како извршени услуги до 36.2021. После овој рок, исплатениот аванс, специјалистите стоматолози се должни да ги вратат средствата на фондот ако во наведениот период не ги сработиле како здравствени услуги. Фондот исплаќаше аконтација како надоместок за времетраењето на вонредната состојба. Тоа ви го кажав, тоа беше коректно, у соработката со нив го направивме заедно тоа. Добро. Значи не беше проблем ова, проблем беше што тогаш на 36.21 фондот одлучи одеднаш сите двомесечни и неостварени средства да ги побара. Требаше, договорот беше, за помали суми не е проблем да се побараат одма, но за поголемите суми да се овозможи да се исплаќа квартално. И што не беше никаков проблем за фондот. Не се тоа пари некои за фондот, нити за државата, нити за системот. Но се прилични проблеми за тие колеги, специјалисти кои не можеа да исплатат, затоа што треба да се напомене на работа таа аконтација, направи дополнителен проблем. Мерки на влада кога се објави. Не доаѓаме до тоа. Мерките на влада не можеа да го искористат стоматолозите. Зашто? Затоа што прво шифрата на дејност не беше внесена дека може стоматологот да побара помош, плати минимално. После имаше кредитни линии. Требаше да имаш намален приход во однос на претходен квартал од таа година за да можеш оваа година да земеш кредит некој, а контацијата ја броја у приход. Всушност, вие едно од основните ваши барања е да се достоинствено вреднува интелектуалниот труд, односно да се плати трудот на докторот, специјалист. Да се следи како и сите други дејности, како и се друго што се следи со инфлацијата, со времето, со осовременувањето, да се следи динамиката на зголемување на цените и на стоматолошките услуги кои ги диктира државата, односно фондот и Министерството за здравство.
Господин Денковски, ви благодарам за разговорот и за гостувањето во ова издание на Да си кажеме во утринската програма на Телма. Се надевам дека имавте доволно време да си кажете се што планиравте. За жал, малку време е секогаш. За жал има многу. Пропуштивме нешто важно, бидејќи не сум експерт за струката, меѓутоа мислам дека опфативме се. Опфативме, но сепак има многу што да се говори за оваа работа, затоа што сепак има проблем од образованието, од понатаму како идат динамиките на обука на стоматолозите, како доаѓа до полагање, како се одвива самата. Ние имаме ситуација. Да, коренот на проблемот е подлабок. Ние имаме многу голем проблем затоа што покрај овие 200 стоматолози кои имаат специјалисти, договори со фондот, са кажавме дека полека се намалува бројот природно. Имаме преку 500 или 600 стоматолози, специјалисти кои воопшто не ги подигаат лиценците за специфичка работа и не работат стоматологија специјалистичка за која имаат образование. Да, работат како во фирми други, како економисти, како или не работат, или работат во некои фирми или во трговија, или работат како општи стоматолози, затоа што системот не им дозволува да си го најдат местото за кое се школувани. Добро, ви посакувам како стоматолошка комора успех во натамошните разговори со надлежните институции, не само со фондот и со Министерството за здравство како креатор на политиките и ете, да ги уверите во исправноста на вашите тези дека за квалитетна стоматолошка услуга потребна е поголема и подлабока реформа. Што се ме согласувам, благодарам уште еднаш и ми се допадна зборот разговори со институција, не преговори. Така да сметаме дека треба да се разговара и секогаш сме на линија да ние укажуваме на неправилности, но не само неправилности да викаме дека не е така, него ние како комора нудиме и решенија, можни решенија за нас, за нашата држава, за нашите институции, за нашите граѓани. Маријан Денковски, председател на Стоматолошката комора на Македонија. Почитувани гледачи, останете на оваа фреквенција. Во студиото се враќаат Ивана и Марко да го подготват рецептот на денот. Разговараме за важни прашања и дебатираме. Да си кажеме со Горан Петрески.